Во првиот дневник на регионалната телевизија О2 ке гледате. Советот на Општина Охрид денеска без многу расправи по дневниот ред ја одржа 65-тата седница. Македонската компанија Камфуд Дојл Скопје преговара со светски познат хотелски бренд за изградба на хотел со 5 звезди во Охрид. Црвен крст Охрид со низа активности ќе го одбележи светскиот ден за борба против сидата. Зголемен бројот на регистрирани случаи на семејно насилство. Партиите и кандидатите за пратеници денеска со партиски активности, пресконференции во ВМРО-ДПМН, ВМРО Народна партија и СДСМ. Државната изборна комисија го заклучи избирачкиот список за престојните парламентарни избори закажани за 11 декември. Одва ги запраша охријани што мислат за истиот. Во дневников избор на вестиот, светот и спортот. Останете со нас, започнуваме со трите настани кои го одбележуваат денешниот ден. Советот на Општина Охрид ја одржа 65-тата седница. Со низа активности во Охрид одбележан светскиот ден за борба против ХИВ-СИДА. Рускиот министер за надворешни работи Сергеј Лавров во посета на Турција. Тоа беа најавите поопширно за настаните во првиот дневник на О2 телевизија во 16 часот и 30 минути. Добар ден. Прв дневник на регионалната телевизија О2. Советот на Општина Охрид денеска без многу расправи по дневниот ред ја одржа 65-тата седница. Најголемиот дел од предлог одлуките се однесуваа на нацрт програми кои се од особено значење за општината и граѓаните. Се донесоа и повеќе предлог одлуки за легализација на бесправно изградените објекти на територијата на општинава. Советот на Општина Охрид денеска ја одржа 65-тата седница. Без многу расправа по точките од дневниот ред, советниците донесоа повеќе предлог одлуки за усвојување на нацрт програми. Според председателката на Советот Гордана Конјановска, станува збор за нацрт програми кои локалната самоуправа цени дека се реален одраз на потребата за решавање на одредени проблеми и состојби во градот и кои заслужуваат да бидат финансирани од општинскиот буџет. Станува збор за носење на нацрт програми и станува збор за носење или на нацрт буџет. Би сакала да ја поттикнам јавноста да се вклучи во јавната расправа. Повикот се надевам дека веќе утре ќе биде објавен на веб страната на општинската веб страна и да учествува нели со своји забелешки. Координаторот на советничката група на СДСМ Јован Стојановски оцени дека на денешниот дневен ред нема ништо ново и развојно и затоа, како што кажа, советничката група од оваа партија денеска гласаше воздржано. Според него, ниту оваа година нема промени во приходната страна на општинскиот буџет. Не видовме ништо ново, не видовме ништо развојно за градов. Нашата советничка група, секако дека гласаше воздржано, даваме шанса за дискусија на граѓаните и да се променат дел од овие програми. Меѓутоа, сами знаете дека наскоро ќе следуваат нови локални избори, во кои што Социјалдемократскиот сојуз ќе се излезе со една своја содржајна, издржана и пред се развојна програма. Секретарот на Општина Охрид Димитар Спасески на денешната седница предложи да се постави предлог одлуката за спроведување мерки за субвенционирање на трошоци за комунални услуги, бидејќи, како што појасни, Општината добила позитивен став од Антикорупцијската комисија дека може да се расправа и одлучува по оваа точка на седница. Членовите на Советот на Општина Охрид денеска донесоа и повеќе предлог одлуки кои се однесуваат на вклопување на бесправно изградени објекти на територијата на Општина Охрид. Од дневниот ред беа повлечени три предлог одлуки кои што се однесуваат на детални урбанистички планови.
Советот на Општина Охрид на денешната седница ја донесе предлог одлуката за усвојување на нацрт програмата за спорт и рекреација за 2017 година. По оваа точка од дневниот ред се водеше куса расправа во насока на зголемување на средствата што се издвојуваат за развој на спортот во градот. По окуса расправа на денешната 65-та седница на Советот на Општина Охрид беше донесена и предлог одлуката за усвојување на нацрт програмата за спорт и рекреација за 2017 година. Советникот Павел Поповски побара субвенциите во спортот од 16 милиони денари да се зголемат на 30 милиони денари, но и да се посвети поголемо внимание во развојот на училишниот и масовниот спорт во градот. Јас побарав и барам буџетот за спорт и рекреација да се зголеми на 30 милиони денари. Значи, не сум против да се дадат 5 милиони или нека се зголеми 6 милиони денари за билјанин избори. За користење на спортски објекти, за користење на спортските објекти од спортските клубови. Па ние имаме ли анализа да видиме колку спортски клубови го користат спортско-рекреативниот центар билјанин избори? Знаете ли колку клубови се под кирија, плачаат кирија, земаат некакви простори по подруми, по не знам што, за да успеваат да се одржуваат? Зашто за нив не одвојуваме некои средства? Советникот од ВМРО Народна партија Јоне Станковски рече дека буџетот за спорт веќе 12 години е на истото рамниште, но главното прашање, како што додаде, е како се трошат тие пари и колку се реализира програмата за спорт. Многу показатели покажуваат дека имаме деца кои што се друг начин на живот живеат од она ние што сме го кога ние сме растели. Значи повеќе се пред компјутер, пред овој таблет и така натаму. И можноста за нивни деформитети на рветен стол кои што се јавуваат е многу голема. Советникот Станковски побара повеќе внимание да се посвети на водените спортови по кои Охрид некогаш бе се препознатлив. Наречи си еден месец пред носењето на општинскиот буџет, тој побара да се обрне внимание и на развој на училишниот и масовниот спорт во градот. Македонската компанија Камфуд Дуел Скопје преговара со светски познат хотелски бренд за изградба на хотел со 5 звезди во Охрид. Како што соопштиот компанијата, станува збор за исклучително атрактивната краезерска локација во локалитетот Свети Стефан со површина од 6750 метри квадратни под објекти, односно вкупна површина од околу 21.000 метри квадратни. Македонската компанија Камфуд е во напредна фаза во преговорите со еден од најреномираните светски хотелски брендови за изградба на хотел со 5 звезди на брегот на Охридското езеро. Она што до овој момент можеме да го кажеме е дека преговорите се одвиваат според предвидената динамика. Станува збор за огромен проект и мора да се согледаат сите аспекти. Во оваа фаза можеме да потврдиме, Охрид ќе добие супер модерен објект по највисоки стандарди и ќе се најде на мапата на светски познатите хотелски брендови. Тоа ќе значи многу вработување и подигнување на нивото на економски развој во Охрид, но и на поширокиот регион. Нашиот најголем туристички центар сега ќе може рамноправно да се носи на туристички план со земјите од регионот и европските земји, велат од Камфуд. Станува збор за исклучително атрактивна краезерска локација на локалитетот Свети Стефан со површина од 6750 метри квадратни под објекти, односно вкупна површина од околу 21.000 метри квадратни. Минатата година компанијата ја купи поранешната детска болница за 1,2 милиони евра. Камфуд Дуел Скопје е компанија која се занимава со издавање и управување со собствен недвижен имот или недвижен имот земен под закуп и представува дел од Кам Холдинг групата, основана во 1999 година. Црвен крст Охрид со низа активности ќе го одбележи светскиот ден за борба против HIV сида. Во основните и средните училишта ќе бидат дистрибуирани типизирани предавања со цел учениците да се запознаат со основните знаења за вирусот на HIV, начин на пренесување и заштита.
Црвен крст Охрид со низа активности го одбележува светскиот ден за борба против HIV-СИДА. Со цел да се подигне нивото на свеста во јавноста за СИДА, како и да се изрази подршка на оние кои што живеат со HIV. Од страна на волонтерите на Црвен крст Охрид беа поделени црвени панделки на вработените и посетителите во градските кафулиња, маркети и продавници. Ке имаме едукативни работилници и предавања и трибини во основните и средните училишта. Во Црвениот крст ке поканиме млади луѓе кои што ке бидат дел од тие предавања, презентации и обуки, а кои ке бидат спроведени од едукаторите и инструкторите на Црвен крст Охрид за оваа проблематика и за оваа болест. Во активностите предвидени се и доверливо советување и тестирање, каде секој заинтересиран ке може да го дознае својот HIV статус преку тестирање за вирусот на HIV со брзи рапид тестови, како и добивање на корисни совети од страна на стручни лица за начинот на превенција и заштита од HIV-СИДА. Во Охрид, првиот регистриран случај на заболенот СИДА е во 1993 година, значи од 1993 до 25 ноември 2016 година, во Охрид се регистрирани 9 случаи на лица кои што живеат со HIV-СИДА. Активностите кои секоја година се организираат по повод Светскиот ден за борба против СИДА и неделата на борба против СИДА имаат за цел да го свртат вниманието на јавноста за значењето на превенцијата и раното откривање на инфекцијата со HIV вирусот. Денеска е 1 декември, ден за борба против HIV-СИДА, кој се одбележува на меѓународно ниво. Здружението на граѓани Опција, кој работи со дневни центри на територијата на Охрид и Струга, фокусирани посебно со групи кои се под најголем ризик, традиционално веќе неколку години поред во соработка со други организации, го одбележува овој ден со низа активности, едукации и тестирања, не само со целната група, туку и со локалното население во Охрид и Струга. Светскиот ден за борба против HIV-СИДА веќе неколку години наназад го одбележува издруженијето на граѓани Опција од Охрид. Покрај едукации и тестирања наменети за целната популација која ја детектираме, односно групите кои се најголем ризик, честопати насочуваме активности према општата популација во Охрид и Струга, истакна Јулијана Настовска, социјален работник во здруженијето на граѓани Опција. Оваа година концептот по повод 1 декември ние малце поразличен. Заедно со 16 невладини организации на територија на Македонија кои ја сочинуваат платформата која се бори за одржливост на овие програми, оваа година решивме малце акцентот да го ставиме на одржливост на овие програми, затоа што знаеме дека грантот кој го финансира Глобал фонд, односно проектот кој е за HIV, СИДА, туперкулоза и маларија, трае заклучно до декември 2016 година. По тој повод во Скопје организиран протестен марш со цел да го изразиме нашето незадоволство од донесување на скратениот буџет за националната програма за HIV, програми кои се од големо значење за повеќе од 15.000 лица кои ги користат услугите, но исто така и програми кои се дел од областа на јавното здравје, додава Настовска. Денеска ќе има протестен марш, се со цел да е разбудиме свеста и кај јавното население, но и до државата и донесувачите на одлуки за важноста на овие програми, односно можноста за нивно финансирање и продолжување, се со една цел. Успешно финансирање на овие хумани политики кои се дел од јавното здравје, нивно продолжување во иднина, за да не дозволиме да ни се случи она што му се случи во Романија и во Грција, односно епидемија на HIV-СИДА. Опција Охрид нема детектирано лице заболено од HIV вирус, што е одличен показател дека целната група е доволно информирана за тоа како се пренесува вирусот и кој е начинот на заштита. Зголемен број на регистрирани случаи на семејно насилство. Ова беше истакнато на предавањето на тема 16 дена активизам против жртвите на насилство, кое е дел од меѓународната кампања. Најчести причини за насилство се нарушени фамилиарни односи, нарушени меѓучовечки односи, нарушени имотноправни односи. Од СВР Охрид вела дека за да делуваат, прв услов е да имаат пријава од жртвата. Доколку немаат, не можат да постапуваат.
Едукативна кампања во Охрид на тема 16 дена активизам против жртвите на насилство. На овие денови отворено се зборува за овој горчлив проблем кој што го има насекадено и кај нас. Целта е да се делува едукативно, да се изврши превенција за младите и луѓето да може да го препознаат и да знаат што е насилство, особено семејното. Женскиот центар Бисера на оваа проблематика работи 22 години, а вистинската слика за градов, за тоа колку има семејно насилство, ја согледа кога функционираше SOS телефон. Статистиката покажува дека семейното насилство, на жалост, се зголемува и сега се вели дека место како што беше секоја четврта, сега секоја трета жена е жртва на некако вид на семейно насилство. Претежно и најповеќе, можам да кажам, дека преовладува психичкото насилство, кое што не само во семејството, го има насекаде меѓу нас, и на работно место, и на улица, и во училиштата. Значи, тоа е толку распространето што дури соживеани сме со него, па дури некогаш и не ни смета и не ни пречи. Откако ја согледавме ситуацијата со семејното насилство, женските организации прават многу активности за да ги едуцираат граѓаните, велат од Бисера. Континуирано секоја година одиме во средните училишта, ги посетуваме со предавања, целна група ни се средношколци, ги едуцираме од семејно насилство. Не се вклучуваме само во кампања во 16 ден активизам против семејно насилство, а конкретно вечерва ќе опфатиме мала едукација, предавање за против семејното насилство, законите ќе ги презентираме. Откако се согледа ситуацијата со семејното насилство, се покажа дека ова не е доволно, пошто се превзедува иницијативи вклучувајќи ги институциите, меѓу кои и Центарот за социјални работи, Министерството за внатрешни работи, секако и здравствените организации. И во 2014 година повторно беа донесени измени во Законот за семејство, во кои што беа внесени едукација и превенција од семејното насилство. Семејното насилство до 2004 година не се третираше како кривично дело. Благодарение на иницијативата што ја спроведува женските невладени организации, меѓу кои и женскиот центар Бисера, се донесува измени во Законот за семејство, според кој семејното насилство почна да се смета за кривично дело. Прв услов за да може да делуваме е да имаме пријава од жртвата. Доколку немаме, немаме законска основа да реагираме, вели Живорет Савич, началник на Одсекот за превенција во Секторот за внатрешни работи Охрид. Регистрирани се вкупно 87 кривични дела, односно 8 повеќе споредбено од лани, значи имаме зголемување. Според начин за шување, 75 кривични дела се извршени со физичка сила или закана. Значи физичката сила и закана се е во најголем процент застапено. 6 кривични дела се извршени со ладно оружје, 2 со огнено оружје, 4 кривични дела на друг начин, додека во моментот на извршување 64 лица биле под психичко расстройство. 19 лица под действо на алкохол, а лица под действо на дрога нема. Савич додава дека по пријава веднаш се излегува на терен, но фактите говорат дека многу често лицата жртви бараат да не се превземаат одредени построги санкции, туку само опомена. Инаку најчести причини за насилство се нарушени фамилиарни односи, нарушени меѓучовечки односи, нарушени имотно-правни односи. Гасоводот е значаен проект за Република Македонија, но историски за Охрид, и токму затоа една од клучните цели на ВМРО-ДПМН е воведување на природен газ како нов енергенц директно достапен во домакинствата, индустријата, малите и средните предпријатија, истакна на денешната пресконференција кандидатот за пратеник Сашо Василевски, кој наведе негова употреба во комуналните дејности, образовните, социјалните дејности, здравствените установи, но и овозможување на негова достапност во секој дом во Република Македонија. Петтата изборна единица најзначајна е изградбата на магистралниот гасовод Битола-Ресен-Охрид-Струга и магистралниот гасовод Кичево-Охрид. Со изградбата на оваа делница природниот газ станува достапен и за граѓаните на Охрид, како и за индустријските објекти и населените места во овој регион. Истакна на денешната пресконференција кандидатот за пратеник од ВМРО-ДПМНЕ во петтата изборна единица Сашо Василевски.
Делницата Битола, Ресен, Охрид, Струга е во должина од 70 километри, чија што изградба треба да започне во 2019 година, а ќе заврши во 2020 година. Додека со изградбата на делницата Кичево, Охрид се закружува примарниот прстен на магистралниот гасовод во Република Македонија, кој ќе биде во должина од 48 километри, а изградбата треба да почне 2020 година, а да заврши 2022 година. Како што нагласи Василевски, освен тоа што ВМРО-ДПМНЕ е презема активности за изградба на националниот гасоводен систем, паралелно се работи и на изградбата на дистрибутивните мрежи на природен газ. Со изградбата на овие дистрибутивни мрежи на природен газ, ќе стигнува до секој дом, но и компаниите ќе имат можност да изберат природен газ како поевтин еколошки енергенс за чиста животна средина. За развој на овие мрежи за природен газ изработена е студија за изводливост во три региони за изградба на дистрибуцијата на природен газ. Тој е првиот регион, Скопскиот, во кој се опфатени 17 општини, вториот регион Источен, опфатени се 36 општини и третиот регион Западен, опфатени се 26 општини. Владата предводена од ВМРО-ДПМНЕ е, како што нагласи кандидатот за пратеник од ВМРО-ДПМНЕ во петтата изборна единица доктор Сашо Василевски, нуди мерки за субвенционирање и кредитирање на идните потрошувачи на овој енергенс. Субвенционирањето се планира да се одвива преку намалување на царински давачки, данок, мерки за стимулација за градба и користење во детски градинки, училишта, факултети и други јавни установи. Додека пак кредитирањето за воведување на природен газ пак би се реализирало преку исплата за инсталациите за системот за довод на природен газ преку самата потрошувачка на газ. Радмила Шекеринска, носител на кандидатската листа во петтата изборна единица на опозицијската коалиција предводена од СДСМ, денеска во Охрид ги представи мерките од програмата за подобри услови за образование на децата со посебни потреби. Носителот на кандидатската листа на опозицијската коалиција предводена од СДСМ за петата изборна единица Радмила Шекеринска во Охрид ги представи мерките од програмата за подобри услови за образование на децата со посебни потреби. Ке го менуваме системот и на децата од предучилишна возраст кои се со посебни потреби, ке им овозможиме да бидат вклучени од предучилишно образование, истакна Шекеринска. Но тоа нема да го направиме аматерски, како што во многу градинки денеска се случува, туку ќе обезбедиме на вистина специјални едукатори, кои што ќе го овозможат овој инклузивен пристап и во полза на сите деца, и во полза на децата со посебни потреби. Во центрите низ Македонија ќе отвориме центри за ран детски развој, каде што децата со посебни потреби уште од најрана возраст ќе можат да ги развиваат своите способности, ќе можат да ги градат своите способности и ќе можат да дадат практично свој максимум. За тие центри со ран детски развој ќе обезбедиме специјална поддршка, обучени професионални едукатори. Во тие центри децата ќе можат да ги развиваат своите способности, а со тоа ќе им се даде шанса и на родителите да обезбедат подобри услови за живот на своите деца. Потребна е поголема поддршка од државата за децата со посебни потреби. Најпрвин, тие деца не се доволно вклучени во образовниот процес. Сакам да нагласам дека нашите училишта не се спремни доволно со стручен кадар, кој што би ги обучувал овие деца и би ги спремал понатака за да бидат способни за работа. Значи, школите немаат доволно дефектолози и логопеди кои што би ја приспособиле програмата моментална наставна за децата во зависност од нивната можност за да го совладаат материјалот. Шекеринска додаде дека средствата што денес во Македонија се издвојуваат за поддршка на децата со посебни потреби се минимални, најавувајќи дека СДСМ веднаш по изборите ќе ги зголеми за 50%, ќе се менува и дел од регулативата за оценување на способностите на тие деца, примена во целост на законот за квоти за вработување на лица со посебни потреби во јавната администрација, посебни додатоци за лицата со тешка телесна попреченост.
Со реакција на денешната пресконференција на носителката на кандидатската листа за пратеници од СДСМ во петтата изборна единица Радмила Шекеринска се јавија до Охридскиот комитет на ВМРО-ДПМН. Еден од главните црни ликови во историјата на македонската политичка сцена, госпоѓата Радмила Шекеринска, очиглено повеќе од потребно е да го согледа и преиспита своето политичко милје и да даде значени одговори кои ги должи на целокупната македонска јавност, стои во реакцијата. Госпоѓа Радмила Шекеринска, ве повикуваме токму приликата на вашата посета во град Охрид да ја искористите и да дадете одговори на сите оние конфузни политики и ставови на СДСМ. Затоа дадете одговор каков е вашиот став во однос на изјавите на вашиот лидер за федерализација и кантонизација на територијата на Република Македонија. Каков е вашиот став и одговор во однос на двојазичноста која пропагира СДСМ за целата територија на Република Македонија, вклучувајќи го и градот Охрид? Дури откако ќе ги одговорите овие прашања, македонската јавност би сакала да ја одговорите за бомбона, бизниси и слични изјави од ваша страна, но и за сите лажни тематски ветувања кои ви се одракав извадени, измислени или презентирани преку вашите пресови налик на денешниот. Но бидете сигурни дека граѓаните добро знаат која е вистинската опција и партија која води успешни политики за Република Македонија. Несомнено, тоа е ВМРО-ДПМН. Стои во реакцијата на ВМРО-ДПМН од Охрид по повод денешната пресконференција на Радмила Шекеринска. Од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН е уште една реакција. Во неа се вели: Обштинскиот комитет ВМРО-ДПМН Охрид најостро реагира врз начинот на кој советниците од СДСМ и нивната коалиција во Советот на Обштина Охрид ги напуштија своите места се со цел присуство на партиски агенди и пресови, велат во својата реакција од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН. Ваквиот пристап на советниците на СДСМ и нивната коалиција уште еднаш ја потврдува тезата дека токму кајни функциите кои ги спроведуваат се во корист само на партиските интереси, а не на интересите на сите граѓани на Република Македонија во случајов на град Охрид. Токму ваквиот пристап укажува за нивната задна намера за целосна партизација на сите институции. Ваквиот преседан на советниците на СДСМ во Советот на Општина Охрид досега воопшто не е воочен на ниту едно друго место и зборува за нивниот целосен непрофесионализам. Оттука потенцираме дека советниците на СДСМ во Советот на Општина Охрид треба да им се извинат на граѓаните на Општина Охрид и во најмала рака да ги повлечат своите мандати. Проблемите при полагањето на возачкиот испит и безбедноста во сообраќајот тема на пресконференцијата на коалицијата ВМРО за Македонија. Кандидатот за пратеник во изборната единица 5, Рајко Домазетовски од коалицијата ВМРО за Македонија, денеска преку пресконференција запозна пошироката јавност со најновите измени во законот на безбедност и патниот сообраќај. Тој потенцираше дека засега илјадници граѓани од оваа држава, пред се млади луѓе, одредбите од законот кои што се противуставни, противречни и контрадикторни, нејасни и кратко неприфатливи за една голема популација на граѓани. Граѓани од кои што сега истите тие што ги изгласале, овие одредби од законот ќе го бараат нашиот и ваш глас, рече Домазетовски. Имено било од кој од нас, кога се движи по улица, сигурно забележал возило од автошкола со кое се оспособува кандидат за возач, кој што понатака ќе може самостојно да учествува во сообраќај, се разбира после положувањето на возачкиот испит. Ништо невообичаено, нели би помислил некој? Точно, ништо невообичаено, со еден мал незначаен детал. Возилата се опремени со камери што овозможуваат аудио и видео запис. Замислете, се движат по улица и снимаат се, само што овие не се жолти комбиња. Со цел да се обезбеди доказ дека е спроведена обука, тоест кандидатот ја поседува дека ја поседувал теоретската и практичната настава. Одредбите од законот со кои што е предвидена обврската на правните лица да се врши аудио-видео снимање при теоретското и практичното оспособување на кандидатите за возачи се пременуваат од 9 јануари 2016 година, при што во текот на воспоставувањето на ваквите законски решенија беше нагласено дека истите се исчекор напред во еден нов европски модел на обука, рече Домазетовски. Ќе ја преиспитаме работата на испитните центри заради елиминирање на нивната монополска улога во ова сфера со контрола од страна на МВР во одсуштинска, не од формална природа. И ќе го промениме начинот на нивно финансирање, а секако со тоа ќе престане нивното самоволие кога е во прашање возачкиот испит.
очекање по неколку часа на некој на секој од кандидатите кој што треба да го полага во испитот, дополнителен доцнење и игнорански однос на одредени структури, како и полагање на возачкиот испит за време на викенд. Доколку победиме на предстојните парламентарни избори, во склад на нашата фискална и даночна политика, ќе ја сведеме даночната стапка од 18% на трошоците на полагање на возачкиот испит на стапка од 5%, со што ќе ги растеретиме граѓаните од непотребни давачки при полагање на испитот, кои во моментов не се занемарливи и изнесуваат околу 100 евра, додаде Домазетовски. Државната изборна комисија го заклучи избирачкиот список за престојните парламентарни избори закажани за 11 декември. Вкупниот број на гласачи запишани во избирачкиот список изнесува 1.784.416 избирачи. Со затворањето на избирачкиот список се затвори прашањето околу така наречените фантомски гласачи. Еве што мислат граѓаните за избирачкиот список. Донувал да фантом гласач камоли да постои. Нигде како нема такви дека. Имало никаков инцидент на вашето место кај што гласате? Молим? Некаков инцидент, дали имало на вашето место кај што гласате? Не, веројатно е многу нормално, луѓе околу нас се да се гласат поштено. Да ти е милина да гледаш луѓе осе, а ова е измислена работа, измислена работа. За овој период, последниот 20 години, можам да потврдам дека се било во ред во тој правец. Сите политички партии имале своји представници, па и контролари, па и во изборачките одбори, па и во изборната комисија дури имам представници, така да сето тоа било, секое атакување на во тој правец било по мене неоправдано. А во 90-те години имаше и такви моменти што ќе даваше некој така и ќе грамнеше кутијата и заминал. Значи, сето тоа е надживеано. Значи, не постоат фантомски гласачи, се си е вред, мислам, списакот за гласачкиот список и треба се одиме по него сега. Шо толку паника се стварат, не знам. Имавме политичка криза, баш заради тие фантомски гласови. Дали има штета државата од тоа? Во секој случај има штета. Ова што се прави, тоа нигде го нема. Не. Ама не го праците, се знае кој го прави. Јас го прави тоа, никој други. Тие, Не му е целта да одржавата. Ние во моментов живееме во сериозна општество, држава, да речем. Значи се потврдија оние, да речем, сомнежи, се симнаа сомнежите што многу луѓе наседнаа на тие провокативни изјави, кој што се сеќавам, се спомнува 500.000, па не, 360, 350. Така, нешто се тоа падна во вода и очигледно дека во тој правец законодавство добро е вршило својата работа. Редовно гласам, немало до сега инцидент. Не сум имал таков случај, не сум приметил и мислам не сум многу аз така. Не можам да ви одговорам на тоа прашање. Немало никаков инцидент или имало инцидент? Не сум приметил. Не, во минатите цикли немало. Бидејќи да ти кажам, јас сум и како верник. Немало инцидент. Сум гласал слободно. Моето право сум го искористил кај што сум сакал. И не сум имал до сега некој непривилеги такви работи. Сите тие информации имало, немало ги примам со резерва. Своите заклучоци за сеги заснивам на факти, пошто струката ми е многу фактичка, градежништво, така да се гледам и себе си да се убедам со факти. А рекла, казала, затоа и многу интернет и работа, не читам, оту секој може го обсујат преку интернет, ела, дека повели, в лице да му речи некому, тоа за мене се непримерна работа. Српската партија Двери обвинува дека СДСМ им ја украла кампањата. Срѓан Ногов, функционер на оваа партија, во изјава за порталот Република, вели дека СДСМ врши политичка измама со нивната кампања. Срѓан Ногов од Српската партија Двери, кому Република му ги предочи фотографиите од кампањата на СДСМ, како и рекламниот материјал од СДСМ за овие избори со делови од програмата, шокирано ја препозна нивната изборна кампања, знак, рекламни материјали, пораки и делови од програмата кои сами си ги изработиле. 80% отприлике се поклапа со нама, 80%. Така. Добро, бидејќи ова се работи. Али има доста фали ствари, рецимо, доста фали ствари. Мада сам мало престе ми показивали слики, видео сам да јако. Сега нешто би ви покажал.
dodatno, da li je možda ovaj slogan što je na ova kesa poznat? Uopšte kao... Ne. Identičan našim. Isto i naša kampanja iz 2012. do duše je bila za život. Za život Srbije. Isto. Ovo je iz 2016. sa naših izbora. Identičan. Isto, tako je. Znači, identičan čak i pozadina. Možda drugačiji oblik, ali naš znak. Samo je naš znak drugačiji u odnosu na ovo. Nešto kako ova za... Ali isto i crta i sve. Da. Ovo je definitivno dizajn koji liči na naš dizajn. Da, isto, izbor fotografije je zanimljiv. Vrlo, vrlo, vrlo slično, moram da priznam. I mi smo imali ovakve letke slične, znači naravno drugačije sadržine, ali... Da li ima kad držati tabli na vaši te mitinzi pozadnji uvijek? Bilo je toga, bilo je toga, tako je, bilo je toga, da. Znači ovakve, da se drže takve, da, bilo je toga. Znači zaista, neko je gledao našu kampanju. Република преку СМС побара став од генералниот секретар на СДС Молир Спасовски по обвинувањата дека партиската изборна кампања и програма се копија на Српската партија. Многу скоро Спасовски одговори дека тоа е целосна невистина. Тоа е целосна невистина. Програмата на СДС е подготвена темелно и е базирана на искуство и аналитичност. Во процесот на создавање учествуваа научници, експерти, економисти, е напишана во консултација со граѓаните на Република Македонија, одговори Спасовски преку СМС. Сепак овој одговор е половичен и се однесува само на програмата. Па Република телефонски од Спасовски побара одговор за обвинувањата и за копирање на кампањата, како за тоа дали користеле српски PR стратези за кои Република пишуваше, а има и потврда од координаторот Цугаревски. Спасовски сепак се задржа на пишаниот одговор, односно дека тоа што го напишал е единственото што има да го каже. Откако пратеникот од Двери ги образложи и бојата за кампањата и кореографијата и пораките со кои настапувале, односно дека тие произлегле и соодветствувале на нивната анти-НАТО, анти-ЕО, анти-ЛГБТ програма, македонската јавност останува покуса за одговор од СДСМ на истото прашање. Во дневникот на регионалната О2 телевизија, минути за метео. Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на дневникот. Останете со О2 телевизија и имајте пријатно попладне.